Денес, 27 април, роденденот на Горан Стефановски, драмски писател и безвременски уметник кој ни остави големо наследство на сите нас, го обележуваме како настан ден на културата на Општина Центар, со кој ќе го обележиме и ќе го прославиме неговиот живот, сите дела кои ги остави, ќе го обележиме со садење на едно дрво во негова чест, за да му дадеме живот и ќе најавиме и спомен обележието кое ќе биде поставено. Ова е еден настан кој нема да се одржува само ова година, туку ќе влезе во програмата за култура и Општина Центар секоја година ќе го има на 27 април како ден во кој ќе го чествуваме Горан Стефановски. Денеска мислам дека ќе го прославиме со убави луѓе, како што гледате, независно што е празник, се собра голем број почитувачи на неговото дело и се надевам дека сите ќе уживаат во моментите кои ги подготвуваме. Заедно со семејствата ќе се организира за некое време во паркот поставување на едно символично, мало, скромно, но достоинствено спомен обележје, клупа која ќе биде во метал излиена и фигурата на Горан во човечка големина, покрај која ќе може секој да седне и да ужива и да се потсети на вредноста на животот, на секој од нас и на животот на Горан. Тоа е идеја. И да му направи муабет. Идејата е тој седи со вкрстени нозе и со книга се надеваме и гледа кон кој сака да седне. Ни свет има такви различни клупи, сум видел. Едноставно, тој сакаше многу приказни да слуша. Сакаше од сите приказни да слуша, па идејата е кој сака, кога му е нешто на памет, да може да дојде да се разговара со него и тоа е. Па благодарам многу на Општината за таквата спремност тоа да го изведе и да го... Ама сега бараме пари за тоа, да ви кажам право, преку крауд, некој краудфандинг. Па се надеваме дека ќе најдеме, дека ќе се лие во Англија и... Моето семејство Чоревски со семејството Стефановски се знаат од 45-та година. Значи, од првиот момент кога се доаѓаат како основоположници на Македонскиот народен театар, играат Тихомир, Чичко Мирко, татко му на Горан, и татко ми во првата представа Платон Кречет. И од тогаш тие беа неразделни, се до нормално до нивната смрт. Иначе Горан е роден во Битола, ако не сте знаеле. И јас сум постар од Горан. Јас сум 47-ма, тој мислам дека е 52-ра, 3-та, така нешто, или 54-та. Знам дека сум 6-7 години постар од него. Јас му бев батко него. После тој ми стана мене батко, зашто стана еден од најпознатите писатели, а јас имав таа среќа да видам до него, со него и да играм скоро во сите негови представи. Загубата е ненадоместлива. Се плашам дека овој македонски народ сите чуда за три дена ќе бидат, но сепак се радувам на јаворот кој што го посадија. Ќе се радувам ако се постави бистата тука, затоа што ова беше негово место. Сигурен сум дека не знаеше дека неговата смрт толку длабоко ќе се осети кај толку многу луѓе. Како што рече Јана Преска, денес му е 6-ти, 7-ми роден ден, па ајде да прославиме. Ја еве ќе се... Некои имате пијачки, ама немате сите, како што беше кажано, треба да си имате. Подоцна малку ќе треба да наздравиме. Наздрави. Добро, знаете зошто сме тука, ама може би не сте сватиле дека сме тука и за ова дрво позади вас. Тука има еден чинар, млад, поставен пред 7 до 10 дена. Тоа дрво е поставено таму во секавање на Горан Стефановски. Тоа дрво само што си го започна животот. Тоа дрво само што си го започна животот тука на ова место, насилно, за жал, го извадивме од својот дом и го донесовме тука, токму тука, за Горан. И еден живот згасна, ама друг, еве тука започнува. Значи, иако овој настан е посветен на нашиот татко, сопруг, дедо, Горан Стефановски,
Но посетени и на ова дрво исто. И предлагам да го викаме Горан или Горанчо на Галина додека не порасне, може би. Па ајде да му кажеме здраво, ако нема, ако не е проблем, да му кажеме ајде со мене на три, здраво Горане, 1, 2, 3. Здраво Горане! Добре дојде дрво. Се надевам дека тука ќе ти биде убаво, дека ќе пуштиш длабок корен и дека ќе бидеш среќен. Еве ние овие 2 часа ќе ти праќаме позитивна енергија, добри вибри, за да знаеш дека нема потреба за страв и дека те сакаме. Роденденот на Горан Степановски ден кој ќе биде ден на културата на Општина Центар и семено билеже за него. Тоа ќе биде една метална човечка големина, ќе биде измијана неговата фигура како седи на клупата и на таа клупа ќе има место за секој правда и слобода, да не биде кача, каде што нема да сме потиснати од секој дневијето, да биде една клупа и едно кача за вдиш. Поигравата се повратил само самото време. Се надевам дека господи шутку една меја на занас поставите господа во 60-те годници, да се свидеше музика од она време. Сега некој тоа го нема. И бас, не сега се жол сок да седаме тука, повидете сега, па нешто музика, тој 10-те година ми почне, да направиме една емисија по која ќе напустиш можете и ќе кажете. На молбата да ни пушти музика, се израдува...